Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Сè има свое време, и секоја работа под небото има свое време. Време кога ќе се родиш и време кога ќе умреш. Време кога садиш и време кога го корнеш насаденото. Време кога се убива и време кога се лекува. Време кога се урива и време кога се гради. Време кога се плаче и време кога се смее. Време кога се тагува и време кога се игра. Време кога се расфрлуваат камења и време кога се собираат камења. Време кога се прегрнуваш и време кога се одбегнуваат прегратки. Време кога се бара загубеното и време кога се губи. Време кога се чува и време кога се растура. Време кога се раскинува и време кога се сошива. Време кога се молчи и време кога се зборува. Време кое се сака и време кога се мрази. Време за војна и време за мир. Каква полза има оној што работи од она над што се труди? Ги видов со мака работите, што Бог им ги даде на синовите човечки, за да се мачат околу нив. Сето тоа тој го направил да биде прекрасно во свое време. Ни дал и чувство за времето и просторот, но пак не може човекот да ги разбере докрај делата Божји, што тој ги врши од почетокот до крајот. Разбрав дека за нив нема ништо подобро, освен да се веселат и да прават добро во текот на животот свој. Кога секој човек јаде и пие и го гледа доброто во секој свој труд, тоа е дар Божји. Разбрав дека сè што прави Господ останува за секогаш. Кон тоа нема што да се додава, од тоа нема што да се одзема. А Бог прави така, за да се има страв пред лицето Негово. Она што било, тоа е и сега, и она што ќе биде, тоа веќе било, зашто Бог го враќа она што изминало. Весели се во младоста своја, и срцето твое да вкусува радост во дните на твојата младост. И оди каде што срцето те влече и каде што очите ти гледаат. Само знај дека за сето тоа Бог ќе те изведе на суд. Гони ја скрбта од срцето свое и отстранувај го злото и телото свое, зашто детството и младоста се суета. И спомнувај си за твојот Творец во дните на младоста своја, додека не дошле тешки денови, додека не настанале години за кои ќе речеш: „Не ми се мили.“ Додека сонцето и светлината на месечината и на ѕвездите не потемнеле и не дошле нови облаци по дождот. Додека не настапил оној ден кога куќните стражари ќе затреперат и силните мажи ќе се подгрбават. Кога воденичките ќе престанат да мелат, бидејќи останале малку, кога ќе се помрачат оние што гледалат низ прозорец. Кога портата ќе почне да се затвора, кога ќе замолкне шумот на рачните мелници и кога човек ќе почне да станува на птичји глас. И керките, пејачки, ќе сопрат да пеат. Кога висините за нив ќе бидат страшни и по патот ќе има ужаси. Кога ќе процути бадемот и скакулецот ќе стане тежок и желбата ќе помине. Зашто човекот заминува во вечниот дом свој и тажачките се готови да го опкружуваат по улица. Додека не се скине конецот сребрен и не се скрши златната чаша и не се растури ведрото при изворот и не падне тркалото на бунарот, и ќе се врати правот во земјата како што си бил, а духот ќе се врати кај Бога кој го дал. Суета над суетите, сѐ е суета. Елиезер.